Благодарейки на градските ветерани на Куманово, фудбалските ветерани на Куманово, отпочнуваат една убава традиција во чест на еден голем фудбалски великан на Куманово, која да се надеваме ќе биде долги години ќе трае и сите ќе се подсетуваме на овој голем спортист на нашиот град. Ванчо Ивановски Старејко беше еден извореден играч. Човек со елеганција, со убав стил, со многу знаење и со големо фудбалско мајсторство. Беше доследен, остана да игра за Куманово долги низ години и по тоа е апсолутен рекордер по настапите за екипата на Куманово и за него, но и за сите кои беа во тимот, една голема благодарност што Куманово навистина имаше една голема фудбалска екипа. За Старејко може да зборуваме уште со денови, само може да кажеме дека остави голем трак во развојот на кумановскиот фудбал и затоа ние сме му бескрајно благодарни за сето она што го даде за Куманово. Јас се надевам дека примерот на Старејко ќе го следат и помладите генерации, а ние во Куманово имаме многу познати млади талентирани фудбалери кои треба да одат по неговите стапки.